Оваа долга колона од возила се формира секој утро во Велес. Почнува кај рампата на железничкиот премин на Стар мост, а завршува 1,5 километар погоре на площадот Сармале, а понекогаш до пред градската пошта. Сите граѓани во возилата го чекаат минувањето на возот, што на овој железнички премин се регулира со рачно спуштање на рампите. Овој е единствен премин од едната на другата страна во градот, откако се поправа мостот Гемиджи. Овде деноноќно минат помеѓу 15 и 20 возови. Исто толку пати чуварите на преминот рачно ги спуштаат и креваат четирите рампи. На секој од нив тие трошат по една минута или 4 минути при едно поминување на воз, поточно 80 минути за едно деноноќие. Рампите се спуштаат најмалку 5 минути пред доаѓањето на возот или за 24 часа, вкупно 100 минути предходно. Тоа значи дека сообраќајот на овој премин деноноќно се успорува во времетрајање од околу 2 часа и 50 минути. Проблемот е најсериозен во работниот дел од денот, вели градоначалникот. Поготово пазарните денови се ствараат колони кои што се многу долги, големи колони, можам да кажам дека доваѓаат и повеќе од централното градско подречје, се спорува буквално целиот сообраќај возен низ градот и имаме од тој период од кога треба да помине воз додека да помине возот застојот едно 25 па и можеби и повеќе минути. Полицијата се обидува да воведе ред во централното градско подречје во кое нема минимум потребни паркинг места и за паркирање се користи лента покрај тротоарите. Ги предупредуваат да не ги запираат своите возила, односно да не ги паркираат на улицата каде што сообраќајот е пренасочен, односно тоа се улицата 8 септември, улицата Димитар Влахов и улицата Петре Прличко. Локалната власт предлага рампите да не се спуштаат 5 минути пред доаѓањето на возот, туку тој да минува споро само на овој премин, како времено растеретување на сообраќајната гужва. За успорувањето на движењето на возовите на потфатот од Долни Дуќани па се до излезот на централното градско подречје. Со тоа би се намалила гужвата на чекањето на рампата кај стариот мост, би се одвивал по-безбедно и по-брзо сообраќајот. За сега неизвестно е дали македонски железници и инфраструктура ќе го прифати предлогот на општината. Од јавното предпријатие првично соопштија дека брзината на минување на воз се регулира со посебен меѓународен правилник. Сепак, одлуката ја чекаат велешани, кои дневно трошат и по неколку часа за да преминат од едната на другата страна во градот.